Почитувани сограѓани, во 2017 година владата предводена од СДСМ на неколку пати донесуваше измени во Законот за материјално обезбедување на лицата кои останаа без работа при приватизацијата на претпријатијата со доминантна сопственост на државата, познат како Закон за стечајци. На тој начин, преку Агенцијата за вработување на лицата кои ги исполнуваат условите, а се постари од 52 години за жени и 55 години за мажи, до пензионирање се исплаќаат 8000 денари месечно. Во текот на 2017 година, Центарот за вработување во Кочани по основ на закон донесе околу 250 позитивни решенија, односно околу 250 лица кои беа евидентирани како невработени, се стекнаа со право на материјална помош до нивно пензионирање. Во текот на 2018 година, во два наврата, со овој закон беа обештетени околу 220 лица. Оваа година, во текот на месец јануари, во Центарот за вработување во Кочани повторно се поднесуваат барања и сите оние кои исполнуваат условите ќе се стекнат со право за добивање 8000 денари месечно до нивно пензионирање или вработување. Ова потврдува дека владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз се грижи сите категории на граѓани. Затоа сме сигурни дека ќе кориме првиот пат.